Се работи за грандиозен проект од огромно значење. За огромен процент на граѓаните од нашата Струмица, пред се граѓаните од турската етничка заедница. Ако Струмица ја квалификуваа како општина која што влегува во еден проект како што е Глобал, за кој што велеа дека неспроводлив е или е утопија, за градскиот плоштад, кој што навистина некои правеа дека ние создаваме филмови за подземни улици и подземни семафори, од ваква тежина е и овој проект. Се работи за ободниот канал во градот Струмица. Неговата вредност е 600.000 евра или 36 милиона и 500 илјади денари. Проект кој што го зафаќа овој потек на улицата Бошко Буха, Бетовенова, продолжува по целиот дел за да заврши во река Тркаина. Со овој потек пред се го заштитуваме ова Турско маало, заштитуваме и голем дел од малите од македонска националност во долниот дел на градот. Истовремено, покрај овој проект, имаме инвестиција во водоводна мрежа од вкупно 100.000 евра. Имаме дополнителна инвестиција во фекална канализација од вкупна вредност од 170.000 евра. Имаме инвестиција во нови улици, кои што се завршен слој после подземната инфраструктура. Вкупната нивна вредност е преку 300.000 евра. Имаме инвестиции во нови тротоари, пред се на улицата Бетовенова, кои што во вредност се од 50.000 евра. И имаме инвестиција во нови канделабри, во нови клупи и во нови канти. Вкупната и оваа конечна инвестиција е некаде околу 70.000 евра. Сумите поминуваат 1.300.000 евра, отприлика. Конкретно по секој парцијален проект се ваквите суми. Исклучиво средства обезбедени од буџетот на општина Струмица, од овие наши сограѓани. Можам да кажам дека, иако е тежок проектот, благодарение на изведувачите, кои што и подизведувачите, со целиот стручен кадар и стручниот кадар на хидроинженери, пред се од Комуналец, нашите општински служби, од инспекторски до комунални дејности, секој го знае својот дел од задачата. Ќе биде максимално брзо завршен. Наша конечна цел е до крајот на оваа 2012 година сите овие конкретни парцијални проекти, како трајни решенија на Турското маало во Струмица, да бидат завршени до крајот на годината. Тоа значи некаде до крајот на ноември. Декември е веќе зима. Се надевам дека граѓаните од турска националност, пред се во овој најтешкиот дел овде, во Бошко Буха, ќе бидат од помош на изведувачите, подизведувачите, надзорот над проектот, надзорниот проектант и сите други кои што се вклучени внатре. Да го премостиме колку што е можно брзо периодот на изградба. Веќе се пуштени времените приклучоци за вода. Ќе доаѓаат времените приклучоци за фекалната канализација. Крајна цел е колку побрзо излеземе, толку побрзо да биде реализиран проектот.